Подобро да го фрлиме, отколку да го береме. Со ваков став се производителите на карфиол од струмичките села. Причина за нивната разочараност е како што велат катастрофалната година, која пак е резултат на лошите временски услови. Малиот рот ја диктира и продажната цена, која воопшто не е и нема да биде ефтина. 60-170 останаа во нивите од невремето, а сега тие што ќе чекат за наредната недела веќе нека рачунат 56 динара на кило карфиол да биде. 35 динара веќе нудат конзервните фабрики на него. Не се исплаќа привидејќи елементарна непогода. Од дождовето 60-70 плюс 100 се парливо нивите. Јас имам 20 тона карфиол, нека повелят, нека взимат кој колку сака без пари. У нивата, жето боја добија и него сака пазар. Сега тај период веќе почнаа да взимат скапо им било на граѓаните. А не ја пратат ситуацијата, оти не ја знаат. Не ми е јасно. Кој ми објаснуваш, не те свагат. Е, не, 10 динара ќе било. Ние за 10 динара го парлиеме карфиол, не го береме. Тоа има свој трошкови кои треба, ние сме ги уложили у него. За 10 динара не плаќаме работници да плезат да берат. Па лоша година со карфиол е катастрофа. Јас имам 15-20 тонна парлено веќе у нивото стоа. Може да дојдете како телевизија да го видите и да си заминете, не се употреба, тај стокат само него јад. Јас се занимавам 10 години, 15 карфиол. Најкритична година е таа година. Иако денеска на градскиот пазар во Штип тезгите беа преполни, имаше доволно избор, за граѓаните понуденото беше скапо. Скап. Кој шо е поскапено? Па и пиперо, крставичките, поскапено е, да. За колку? Па прошлиот петок беа 35-40, сега и 50. Цените стандардно исти. Знае се што се купува за зимница. Уште не сте подготвиле или уште? Уште е топло. Избор негден супер, негден за никаде. А по кој цени се продаваа најбараните производи во 13 часот? Компир 25 денари за килограм, краставица од 40 до 50, домат од 30 до 50, морков 30 до 40, ајварски пипер 30 до 35, карфиол 30 денари, корнишони 50, круши 60 до 70 и јаболка од 30 до 40 денари за килограм.